Постојат разни луѓе во општеството. Основна поделба според стилот. Во стилот има и други подгрупи. Прва поделба. Стил на облеквање. Има и разни стилој на размислување. Мајка му на Леон. Леонче, мамичка, немој така да се облекваш, ќе ти се смеат другарчињата. Леонче, мамичка, биди присутен, мамичка. Ќе ти вика татичко, немој така да се облекваш. Леон? Абе, ако мамичка, ако бака се облеквам, шо има врска дека ми е мала? Насколку фрлјава ја? И башка сум уникатен, само јас бака се облеквам. Уствари Леон не размислува. Мајка му на Леон размислува за Леон. Уметникот? Абе, перче, не ме сваќаат луѓето, не ми ја сваќаат терминологијата, пер. Јас де факто на ова што го кажав и де јуре на она што ќе го кажам, знаеш, луцидноста е на една друга сфера кај мене, бе. Леонарда? Не може пак секогаш. Нови панделки? Ова ми ја знаете? Боми? Бодле? Абе, доста ти со панделката, цело време едно те исто. Мене капата ми е купена од Цетиње, из Црнагора, кошетав мен, ти не знаеш, помала си, кој стигна сега за стил прај муабет. Не може то така, денес панделка, утре панделка. И зронатата во суратот си има свој стил. Дичко, дичко, чеке малку дичко, дичко. Чичко Милован. Па кој стил бре, човече? Па не поштујем никаков стил бре. Ма јебем вас и стил, све јебем. Плус има клише стилој на облеквање. Рапер. Чекам да се стемни за да излезам, да прошетам, да посетам некои места каде што не сум бил. Сите слики што ги гледам, да заплачам, не можам. Металец? Основна работа за мојот стил е да не се капиш, да видиш мрсен во косата и ако си скапиш со масло да си ја праиш. Вака, ако збореш, глупо е. Зато мораш да збореш вака, ти си металец, брат, дет металец. Основни движења се едни, не од други. Прај со раката само или евентуално со двете. Ако ќе си во катарза, ептен кој ќе биде јако со секос. Сељак? Шо стил, маре, шо стил? По цел ден со комбајн, рацете ми зна. На сабајле врли тарана, врли зоб за кравите и навечер врли по некоја виска и толку е. Виска, виска, нема поќе виска, ако сакаш кока-кола. Стил е ако имаш пари. Ако немаш пари, шо стил е? Стил. Така е то стил по телевизи шо гледате. Крем? Ашер, Дејвид Гета, Енрике Инглесијас, Бруно Марс, Лимфао. И сега имам еден последно што најмногу го сакам од сите, Майкл Тело. Еко ќе правиме муавет за стил, е ова, гледај го, е ова е стил. Интелектуалец? Емотивност во раздробеност на овој лик, кој подвоеност на платформа која може би за вас всушност представува едно никнување на никулецот. Фрагментарно не ја сваќате во кората на вашиот мозочен. Компјутерџија? Треба да направиш апдейт на firmware. Ќе мораш да направиш ремоут на десктоп менеджер, на диск каналот да ги промениш овие што се основните пинови. Работам на еден проект заедно со некој друг соработник од Индонезија. На форуми работиме и заработуваме по 0,00003 денари од клик и до сега имаме стигнато до 0,1 долар. Таксист? Дрога имам возено. Имам возено друга во колата без да знам. Никој не знае јас друга возам. Јас сум врзан со подземјето. Јас самиот не ни знаев дека бе врзан со подземјето. И ми викат 100 кила друга ќе однесиш од тука до Скопје. Ја носам, не знам дека ја носам. Не можеш по цел ден бе ти да возиш за 200 да се мрзнам со 200 фамилија не се гледа. Не можеш бе цел ден по 200 за 200 да стоиш бе да возиш, сваќаш. Ја самиот не знаев дека сум со подземјето врзан. Порано скроз беше поинаку. И да си врзан знаеш дека си врзан. Не знаев. Да не ти пречи. Добро, реков да не ти пречи цигарата, ако ти пречи, ќе допушам ми готово. Манекенка. Мене, стилот ми е со силикони. А едниот ми пукна и сега, како ќе излезам удолу. Тешко е да си има стил. Некогаш имаш една, некогаш имаш две.
келнер. Со гостите мораш да бидиш љубезен. Ќе влезат внатре во ресторанот, мора да осетат позитивна енергија. Гордана, 6 особи. Да, повелете. Втората соба, оддесно, трета маса. Будите, тука мора да ги совлечете. Да, ви благодарам. Дечко! Шо е? Дојди да се дружиме. Вепеше. Барам жена од 40 до 45, до 40, до 65 години, да си се дружиме, како другар да ми се најди во живот, како сопатник еден, животен сопатник треба да ми се најди, домаќинка, да си се најдиме во живот. Има многу бенефици жената што ќе дојди. Сите си имат омилени песни и секој си има посебен стил на играње на истите песни. Таа музика што ја слуша уметникот, само тој ја слуша. Тој ќе биде сватен ако ја слуша некој друг истата песна. Е, оваја е песна, видиш ова песна е оваја. Срце е моје, за виолина се прави муабе шматре, тој треба да се свири. Е, може кој стигла се за павлину да да свири. Чайковски. Гениално. Интелектуалецот не игра, тој слуша музика. Постигнат е гол на надпреварот Манчестер Юнайтед, Астон Вила, 0-1. Дечко! Банамина! Дечко! Не е битно каква песна се слуша, битно е да се дружиме. А си во се не мата, ај се очи пегу, ај се очи пегу. А човекот кој шо држи до својот стил, и во изглед, и во песна, е Леон Мамичка. Зар ти ни е жил зото, што ме твои не воле, што причају по...